Во принцип во Македонија, генерално изминативе години, гледаме дека граѓаните всушност избегнуваат да одат на гласање, затоа што сметаат дека едноставно изборите или се наместени, или не ги интересирало политиката и слично. Меѓутоа, тоа е многу погрешен пристап. Навистина, потребно е да се излезе на гласање, затоа што цензусот е еден важен момент во целиот процес на гласањето, затоа што во тој случај поголем број на граѓани одлучуваат и донесуваат одлука кој политичар или која политичка партија ќе биде мандатар, кој ќе ни биде претседателот на државата и слично. На тој начин политичарите имаат и поголема одговорност и граѓаните имаат поголема моќ во изнесувањето на своите одлуки и во одлуките не само за општеството, туку и за напредокот на целата држава. Демократијата, покрај тоа што е основно човеково право, тоа е и една голема обврска. Важна е затоа што демократијата е процес во кој што се изнесуваат и правата и обврските на граѓаните, меѓутоа е една голема одговорност, затоа што никој не смее да го наруши во остварувањето на своето лично право, да го наруши правото на останатите и на тој начин се создава заедница, односно општество, во кое што се задоволени повеќето права на луѓето. Ние не живееме како единки или самостојно во ова општество, живееме заедно. Би сакала да верувам дека Северна Македонија за 10 години ќе биде една развиена држава, со оглед на тоа што очекувам дека ќе ги научиме лекциите од минатото, политичарите тргнаа на некаков пат и се очекува да го следиме тој пат и во иднина да имаме реформи на институциите, да се намали корупцијата, да се намалат сите оние работи кои што ни сметаат како граѓани на Република Северна Македонија, за со цел за 10 години сите да сакаме да живееме во земјава, а не да ја напуштиме. Мојата порака е дека нашата сила и моќ како граѓани лежи во слободата, правдата и единството. Само на тој начин, заеднички, можеме да ја направиме Северна Македонија подобро место за живење за сите нас,